Здраво дечки, јас сум Криптостеф и добре дојдовте во видео во кој ќе збориме за како NFT-њата може да помогнат на вашиот бизнис од перспектива на креање лојалност и од перспектива на креање на нешто што они можат да го земат како нешто уникатно. Значи, прво сакам да ви кажам да ставите лайк и секако да се субскрајбнете на мојот канал. Постирам секогаш видеа кога ќе имам слободно време. Може на дневна база, може на неделна база. Битно сакам да со вашата подршка да ми кажете што грешам и да се подобрам нормално. Па да започнеме. Прво, што е NFT? NFT ви е како да замислите дека имате некој гейминг айтем, но на блокчейн. Зошто на блокчейн? Кога се работи за гейминг работите, вие не ги имате како собственост, туку го имаат собственост централното тело. Гейминг и сите тие што го мразат NFT не ја разбираат технологијата. Значи имаше нешто хейтери кои велеа дека NFT е само бабл, но се е бабл. Значи, кога ќе разбереш дека секоја технологија почнала така со голем хајп и едноставно дошло до некој степен на адаптација. Што може да замени NFT? Да речеме, имате концерт и наместо да се препродава и да се фалсификува, со NFT може да направите само 10.000 токени на тој настан и после тоа да не може да се фалсификува и толку е. Со тоа ќе ја зголемите као уникатноста на вашиот бизнис и нормално ќе овозможите дека никој не може да ги препродава толку колку што е, или може да ставите лимит еден човек по што може да купи. Сега и тука има недостаток, може да крија и 10.000 новчаници и да ги купи сите. Но за да се направи некаков лимит, може да се направи, да речеме, 2 карти по еден новчаник, итн. И тоа е мислам, од моја перспективна гледна точка за NFT што може да се подобри за вашиот бизнис. Втора работа е за покажување спрема вашите најлојални фанови, подарување аватари кои во иднина ќе се користат како некаков влез до некаков настан, до некој еден час бесплатно, или нешто што можете да понудите услуга, што ќе биде уникатна и што ќе биде многу скерс, многу ретка. Тука можете да бидете како ваша индивидуа, а и можете да бидете и како фирма. Можете да направите милиони идеи околу ова, можете да направите да се чувствува фанот дека има нешто што може после да го продаде, нормално ако вашата фирма остане успешна. И зошто е толкав хейтот према NFT-њата? Затоа што едноставно беа промовирани како се може да излечат, како магично нешто. И едноставно им дојдоа на тие што се дигитални уметници, им ги крадеа нивните дела, ги ставија на блокчейн и се уште, ако не се разбирате во блокчейн, проблемот е тоа што вие немате собственост на сликата, туку имате само линк. И тука станува големиот проблем со NFT-њата и NFT-њата како тул, како алатка, може да ви дадат, ако сте дигитален уметник, начин да сте уникатни и да овозможите да ги продавате вашите дела без никаков процент. И најголемата придобивка од сето тоа е што можете да се одредите ваши ројалности или колку после продажбата, на секоја препродажба да добивате вие како процент, затоа што тоа го нема никаде во централизираниот систем. Мислам дека тоа е најголемата добивка што NFT-њата го добиваат, освен тоа од гейминг, фанови, креање лојалност итн. Значи, што е единствениот недостаток? Единствениот недостаток од сето ова е тоа што NFT-њата имаат една работа, тоа е дизајнот на блокчейн. Значи, ако сакаш да ставиш нешто на блокчейн, многу е тешко затоа што
Прво си лимитиран со простор, централизирано тело, значи нормално подобро овозможува cloud сервис, но мислам дека со тек на време, со подобрување на технологијата ќе се подобри се околу тоа. Така да не треба да сме негативни, треба да ги гледаме добрите аспекти и треба да ги гледаме лошите аспекти. Ако добрите аспекти се подобри од лошите, зошто не ги применуваат? Значи во Македонија мислам дека ќе има поголем успех затоа што нема PayPal, затоа што нема сервис како што ги нуди сите овие работи и ова е како едно спакувано за како децентрализирано што може да понуди за дигиталните уметници многу добра работа. Сега дали ќе го изберете или не, тоа се е до вас, но перспективата е таа. Тоа е моето лично гледиште и се надам дека ви помогна. Тоа е се. Поздрав!